почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. Не можејќи да се освестат, од минати неделниот неуспешно одржан отчет на владата на Груевски во Струмица, каде што истата таа влада доплатува со конвој од 50 на возила обезбедување и им забрани пристап на новинарите, луѓето од ДПМН имаат наредба да ги манипулираат и безобразно да ги лажат граѓаните, се со цел да го оцрнат градоначалникот и подпредседател на СДСМ. Во услови на се поголема сиромаштија и мизерија, на се поголема задолженост на граѓаните, во услови кога цените на основните животни продукти секојдневно растат, а цените на горивата са рекордно високи, кога земјоделците се на работна екзистенција, сечајците оставени сами на себе, условите во здравствените установи очени, инфраструктурата катастрофална, културата заборавена, ВМРО ДПМН единствено што прави е само промовирање. Наместо постојано да се сликаат со премиерот и да бидат дел од неговиот декор, на представниците на ДПМН од Струмица попаметно ќе им биде да се заложат за потребите на граѓаните на општина Струмица и да ги остварат ветувањата. Така можеби ќе добиеме експресен пат Струмица Штип, реконструиран стар театар, нов крак на Струмичката болница или пак магистрален гасовод до Струмица. Господа од ДПМН, зафатете се со работа.